Славете го Господа, зашто е добар, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, алилуја. Славете го Богот на боговите, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, алилуја. Славете го Господарот над господарите, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, алилуја. Единиот кој прави големи чудеса, алилуја. Во светиот и велик четврток, како што ни пропишаа светите отци, според преданието што го примија од божествените апостоли и од светите евангелија, ги празнуваме овие 4 настани: миењето на нозете, тајната вечера, свештената молитва и предавството јудино. Бидејќи еврејската пасха требаше да биде жртвувана во петокот, беше погодно вистината да биде во согласно со сликата, односно во истиот ден да биде жртвуван и Христос, нашата пасха. Поради предвидување, како што велат божествените отци, Господ наш Исус Христос ја извршува во четврток навечер. Бидејќи таа вечер и целиот ден од петокот евреите го сметаат за еден ден и го именуваат ноќеденство, од едно заоѓање на сонцето до другото заоѓање, тоа е причината поради која Он со своите ученици ја изврши тогаш пасхата според законот, како што велат некои, меѓу кои божествениот Златоуст. Прво, стоејќи простум и препашани, обуени во сандали, со стап во рака, запазувајќи ги и сите други прописи на законот, за да не остави впечаток дека го прекршуваат. Оваа пасха ја подготви заведеј, зашто стомната со вода ја носеше тој, како што вели великиот Атанасиј, иако некои други за ова зборуваат поинаку, потоа откривајќи им на своите ученици едно посовршено славење. Господ ја востановува тајната на нашата пасха во горната одаја, кога ноќта веќе беше настапила, зашто е речено: кога настапи вечерта, Он седна на трпезата со 12-те. Видете, ова не беше пасхата на законот, бидејќи се седнува на трпеза подготвена од леп и вино, додека порано била со печено месо и со бесквасен леп. Пред почетокот на вечерата, вака зборува божествениот Златоуст: Он станува од трпезата, ја остава својата горна облека и става вода во леген, самиот правејќи се за да го посрами Јуда, но и за да ги подсети другите апостоли да не бараа старешинство, како што тоа го покажува помиењето на нозете, велејќи: кој сака да биде прв, нека биде последен. Давајќи се себе си за пример, се чини дека Христос најнапред му ги измил нозете на Јуда, кој без срам беше го зел првото место. На крајот доаѓа до Петар, но овој, бидејќи најревносен од сите, му забранува, но на крајот пак му дозволува да му ги измие нозете. Откако им ги изми нозете и покажа колку високо можеме да се издигнеме преку смирението, ги зеде повторно својата облека и своето место на трпезата. Ги поучи да се сакаат еден со друг, но да не бараат старешинство. И додека јадеа, им го навести предавството, бидејќи тие се вознемирија поради тоа, Исус му рече само на Јована тајно: на оној што ќе му дадам едно парче леп, откако ќе го натопам, тој е оној што ќе ме предаде. Ако Петар знаеше на кого се однесуваат овие зборови, тој ќе го убиеше Јуда, бидејќи беше најревносен од сите, или пак оној што ќе ја стави раката
своја во чинијата, бидејќи се среќаваа и едното и другото. По малку време зеде леп и рече: земете јадете, а слично и со чашата, пијте од неа сите, ова е крвта моја на новиот завет, ова правете го во мој спомен. Ова правејќи го и он јадеше и пиеше со нив. Забележете добро дека лебот квасен го именува своето тело, а не бесквасниот леб. Нека се засрамат оние што принесуваат бесквасни лебови за бескрвната жртва. По лебот сатаната влезе во Јуда. Ако порано само го искушуваше, сега конечно се всели во него. Кога излезе, тој се договори со првосвештениците да им го предаде за 30 сребреника. По вечерата, учениците отидоа на Маслиновата гора во една градина наречена Гециманија. По некое време Исус им рече: оваа ноќ сите вие ќе се соблазните поради мене. Петар му рече: макар и сите да се одречат од тебе, јас нема да го сторам тоа, а беше доцна, односно длабока ноќ. Исус повторно му рече: пред да запее петел, 2 пати ти ќе се откажеш од мене 3 пати. Така и се случи. Од ова Петар го обзеде голем страв. На овој начин Бог му ја покажа слабоста на неговата природа, но истовремено бидејќи сакаше да му ја довери сета вселена. Он сака да му даде на знаење дека целиот свет има иста природа и дека тој Петар треба да се покаже милостив кон грешниците. Впрочем, тројното Петрово одречување ги представува гревовите на сите луѓе против Бога. Пред се, заповета што ја прекрши Адам, потоа прекршувањето на пишаниот закон, на трето место, прекршувањето на заповедите на воплотеното слово, но Спасителот го исцели со тројното покаяние. Затоа он му рече 3 пати: Петре, ме љубиш ли? Потоа им рече на учениците, покажувајќи им ја својата човечка природа, бидејќи смртта е страшна за сите. Душата моја смртно е нажалена. Потоа се оддалечи малку, колку што со камен може да се фрли, се помоли 3 пати и рече: Оче мој, ако не е можно да ме одмине оваа чаша да не ја пијам, нека биде волјата Твоја. И пак, Оче, ако е можно, нека ме одмине оваа чаша. Од една страна, он тоа вели ова како човек, но од друга страна, он вешто го отстранува ѓаволот со цел, овој последниот, мислејќи дека има работа со човек, кој се плаши од смртта, да не прави пречки на тајната на крстот. Кога се врати при учениците и ги најде заспани, му се обрати на Петар и му рече: зар не можевте ниту еден час да бдеете со мене? А тоа значи, ти кој велеше дека и до смрт ќе се бориш за мене, еве и ти спиеш како и другите. А кога мина на другата страна од потокот Кедрон, каде што имаше градина, таму остана со учениците своји, бидејќи имаше обичај да оди таму често. Затоа и Јуда го знаеше тоа место. Откако зеде неколку војници, со народот што го следеше, тој се доближи до Исуса и му даде целив. Овој целив беше договорениот знак, бидејќи он требаше да биде фатен повеќе пати, но си заминуваше без да биде забележан. Но овој пат самиот Исус излезе пред нив и им рече: кого барате? Бидејќи тие се уште не го познаваа. Сепак мракот не беше целосен, затоа што тие имаа светилки и факели запалени. Исплашени, тие се повлекоа и паднаа на земјата. Кога Јуда го направи она за што се беа договориле, Исус му рече: пријателу, направи го тоа за кое си дојден, односно, ова е моментот да го направиш она за кое си дојден. И пак им рече: зар како на разбойник излеговте со ножеви и стапови да ме фатите? А дошле ноќе, за да не настане бунт кај народот. Тогаш ревносниот Петар извлече нож, зашто за оваа беа подготвени уште од вечерта, и му го отсече десното уво на еден од слугите на првосвештеникот по име Малх. Но знаејќи дека првосвештениците велеа за него дека тој не го слушал законот, а поучувал, Исус го укори Петра, бидејќи не е добро за ученик на еден духовен човек да се служи со нож. И он го исцели Малх. Кога го фатија Исуса врзан, го приведува во дворот на првосвештеникот Ана, кој му беше тест на Кајафа, зашто таму беа собрани сите фарисеи и книжници кои извикуваа против Христа. Таму и слугинката му се нафрли на Петра и тој се одрече од Христа. Кога мина ноќта,
Петел запеа 3 пати и тој се сети, па горчливо заплака. Бидејќи веќе беше утро, од кај Ана Христа го одведоа при првосвештеникот Кајафа, каде што го плукаа в лице и беа повикани лажни сведоци. Кога засветли денот, Кајафа го испрати при Пилата. Тие што го водеа не влегоа во судницата, за да не се осквернат и да можат да ја јадат пасхата. Некои, како што вели божествениот Златоуст, тврдат дека фарисеите и првосвештениците го прекршиле законот, префрлајќи ја пасхата за другиот ден, бидејќи требало да ја јадат токму таа ноќ, но дека тие ја поместиле за наредниот ден, за да можеле да го убијат Христа. Но ако тие требало да ја јадат пасхата, тогаш Христос покажал, јадејќи ја претходната вечер, дека не упатил во совршената тајна. Или пак, како што беше речено, требаше да остане реалност, она што во законот беше само слика. Всушност, Свети Јован вели, пред празникот Пасха, од овие причини и ние го празнуваме се она што се случи во тој четврток и во наредната ноќ и со стравопочит правиме спомен на сите оние страшни и неискажливи дела и настани. По Твоето неискажливо милосрдие, Христе Боже наш, помилувај не. Амин. Традиционално вапцување на јајца. Најпрво се ставаат листовите на јајцата и се врзуваат со чиста холохопка, со што најдобро со неа се оцртуваат фигурите. Потоа се става во сад со вода, за да се накиснат. Ги оставаме да постојат 1 час. Откако убаво ќе накиснат јајцата, нога ставаме сад со вода и додаваме 1 лажица сол, 1 лажица оцет и боја за јајца. И оставаме водата да заврие. Во завријаната вода ги додаваме веќе накиснатите јајца и оставаме да се варат. Откако ќе се сварат јајцата, се вадат и од нив се отстранува холохопката и листот. Се оставаат да истинат. И на крај, на крпа се става малку масло за готвење и внимателно се премачкува секое јајце. Со ова премачкување се добива прекрасна сјајна боја.
zašto je večna milosta Njegova. Aleluja, slavite Go Bogodna, bogovite, aleluja, zašto je večna milosta Njegova. Aleluja, slavite Go Gospodarom nad gospodarite, aleluja, zašto je večna milosta Njegova. Aleluja, jedini od